Јас сум Фантом од Сдруженијето на граѓани Фантом, а ова позади мене се Фантоми исто така од Сдруженијето на граѓани Фантом. Ние имаме огромна чест и задоволство денес да подпишаме фантомен договор со господинот Зоран Заев, за кој искрено сме уверени дека и тој е еден од нас фантомите потајно во душата. Ние со овој фантомен договор сакаме да најавиме дека како еден од најголемите сдруженија на граѓани со над 500.000 поддржувачи и членови, дека сме веродостојни да бидеме дел од власта и за таа цел ни наредниот период ќе свикаме основачко собрание, ќе формираме и ние партија, а нашето мото ќе биде 500.000 фантоми. И се уште нема паркинг место во Скопје, исто така објавуваме дека ќе настапиме на изборите во коалиција со СДСМ Фантомска на господинот Фантом Заев.